Формиран е Совет на потрошувачи во Штип. На денешната работилница на Организацијата на потрошувачи на Македонија дадени се насоките како ова тело ќе делува за заштита на интересите на штипјани. Поголема заштита на потрошувачите, на граѓаните на Штип. Советот е трипартитен, треба да е формиран од советници на општина Штип, од инспекциски служби, од јавни претпријатија и невладини организации, вклучувајќи и Организацијата на потрошувачи, каде што заеднички ќе се решаваат проблемите на граѓаните на Штип. Постојаниот раст на цените е причината големиот број на поплаки и жалби на граѓаните кои ги доставија на адреса на Организацијата на потрошувачи на Македонија, како и на злоупотребите на трговците при онлајн продажбата да бидат детално разгледани. Затоа се прашуваме зошто сите цени се покачени. И тоа е нормално. Тоа е основното прашање кое што си го поставуваме ние сите како потрошувачи и потрошувачите, и тоа не засега, и се јавуваат луѓето, кажуваат. Она што е многу симптоматско уште е дека многу луѓе се подлажуваат поради вакви ценовни шокови да купуваат на Фејсбук. Граѓаните реагираат на квалитетот на храната, особено на исклучување на ладниот ланец, значи во супермаркетите, заради тоа што храната која што стасува до нивните трпези, се гледа дека не била цело време чувана на ладно. Советот се очекува да профункционира во текот на наредниот месец, по завршувањето на сите административни формалности.